Дополнително е зголемена фреквентноста на пешачката патека на Железен мост по отпочнувањето на санацијата на мостот Гемиџии, но пешачката патека најмалку е пешачка. Секојдневно одовде поминуваат мотоциклисти и велосипедисти кои доаѓаат и од двете страни на градот. Пешаците реагираат дека се чувствуваат небезбедни, а градоначалникот Шадиев апелира да не се злоупотребува патеката која е наменета само за пешаците. Да не се користат моторни возила да се мине патеката. Ние веќе имаме соработка со службите на СВР, за да можеме дефинитивно да преминеме, ако треба и со казнени мерки, да не се користат мотори и други превозни средства. Таа е исклучително регистрирана како пешачка патека. Ние планиравме да поставиме столпчиња, меѓутоа со тоа веќе, ако поставиме столпчиња, ќе не можат родителите со колички, со деца, инвалиди да користат. Целта е сите да имаме бенефит од оноа што е направено. Значи, јас ќе користам оваа ситуација да повторам уште еднаш да нашите сограѓани не користат моторни возила на пешачките патеки и во паркот нов што го направивме. Пешачката патека преку мостот ја изгради локалната самоуправа. Целта беше да им се олесни доаѓањето во центарот на Велес на граѓаните од населбите околу Спомен Кустурницата, но и од Речани и останатите приградски населби. Сепак, покрај пешаците по неколку километри, секојдневно користејќи ја патеката, кратат и мотоциклистите и велосипедистите.